Куманово повторно се движи кон шампионското место на заболени со COVID-19, но дури 9 од вкупно 12 новозаразени се од Липковскиот регион. Денешните новозаразени во Липковскиот регион се регистрирани во три кластери. Три семејства во селата Матејче, Слупчане и Никуштак. Еден од починатите денеска е токму од Матејче, село во рамки на општина Липково, во кое гравитираат околу 5000 жители. Досега е зацртено како најголемо жариште во овој регион. Од 110 заразени, 40 биле токму од Матејче. Последните бројки ги исплашија жителите. Стравот се одрази врз рестораните и чајджилниците. Виж дека е зима. Како ќе седи луѓе од надвор? Тоа слушаме, да, има некои заразени, но верувам дека ќе оздрават. Очекуваме да оздрават, да. На што се должи тоа зголемување на бројот на заразени во ова? Веројатно на одредени лица кои не се придржале на препораките на владата. На неколку километри од Матејче е село Слупчане. Оние кои не веруваат дека постои коронавирусот, се плашат јавно да го кажат тоа. Другите почитуваат мерки. Зошто бегате? Вие од новинари бегате поише него од полиција. Ајде, иди поди, поди ние. Имате ли некој тука што ги знаете, може би болни од корона? Нема. Ако ги знаевте, може ќе поверувавте. Отпред три дена почнаа да се уверуваат дека коронавирусот е меѓу нив, вели градоначалникот на Липково. Пред два дена имаме и заеднички состанок и со матичните лекари. Тие прават термини, а термините не се отворат во Институтот на јавно здравје. Па ние како штаб бараме без термини екипата на Институтот на јавно здравје да дојде на лице место и кај ќе побарат матични лекари таму да се прават тестови. Таму на терен отпочна масовното тестирање. Се носат ли маски, се почитуваат ли мерки? Се носат од време на време, се носат. Али треба да се носат. Фактички да припазиме заради деца. Вие имате ли маска, сега не ја носите? Во моментот јас се искочив до продавница тука, имам дома, имам, носиме, разбираш, ама тука нема многу фреквенција на луѓе, па заради тоа, иначе треба да се носи маска. Стравувате од короната? Не, ама треба да ги поштуваме тој, како кажа овие. Па се плашам, пошто имаме стари луѓе дома, се плашиме. Па се плашиме, шта? Во Липково и околните 11 села досега починаа 5 лица. Во моментов, позитивни на COVID-19 се 50 жители.